Осогово ја торпедираше екипата на тракања во рамки на 20-тото коло од третата фудбалска лига Исток со 5:0. По еден гол впиша Нанев, Цветков и Здравков, како и Арсов и Натков од пенал. Поради немање услови за игра на стадионот Никола Мантов заради врнежите од дошт, во последен момент беше решено надпреварот да се одигра на фудбалското игралиште во Чешиново. Останати резултати од колото. Беласица Плачковица 4:1, Карбин Сибрегалница Голак 0:5, Чешиново Напредок Здрави Радово 2:4 и Слога 1934 Каменица Саса 2:1. 20-тото коло ќе биде комплетирано дури во текот на неделава, бидејќи два надпревари беа одложени поради великденските празници. Се среќаваат Баби Рудар и работник Джумајлија Астибо. Табелата во третата лига Исток останува непроменета. Води Беласица со 55 бодови, пред Слог 1934 со 44. Напредок Здравје Радово е на третата позиција со 40. Осогово заостанува со бот на четвртата позиција, на петото место е Брегалница Голак со исто толку бодови како и кочанскиот третолигаш. Редовното коло во женската фудбалска лига беше одложено поради настапот на репрезентацијата во квалификациите. Викендов го одбележа уште едно фудбалско случување. Во Штип се одржа Синалко купот. Фудбал Старс беше единствен представник од Кочани со пријавени за учество екипи од две генерации 2003-та и 2004-та година, кои што не успеа да остварат забележителен резултат. Фудбалерите родени 2003-та година во првото коло беа поразени од Академија Постолов Пандев со 2:0, а во второто коло извојува победа над екипата на Бернабеу од Подгорица со резултат 2:0. Сепак беа запрени во третото коло со поразот од Фамос од 3:1, пошто следуваше уште еден пораз од Академија Пандев со 1:3. Подобро представување имаа фудбалерите на Фудбал Старс во генерација 2004-та. Во првото коло забележаа сигурна победа над Слог 1934-та со 4:1, додека во второто коло кочанските фудбалери беа подобри од Борец Јуниор со 4:2. Но во третото коло и ним им се испречи Академија Постолов Пандев, од која загубија со 1:0. Тој пораз кочанските надежи ги чинеше пласман на второто место во групата. Поради тоа Фудбал Старс мораше да вкрсти со хипотетички посилна екипа во четвртфиналето, Брегалница, од која исто така беше поразен минимално со резултат 2:1. На турнирот настапија екипи од Македонија, Србија и Црнагора, а надпреварите ги следеше новиот спортски директор на ФК Вардар, Ѓоко Хаджиевски.